Благодарам, господине Џафери. Господине заменик министер за правда, да бидам искрен, очекував дека денес ќе доставите извештај кој што ќе биде базиран на аргументи и факти, со кој што извештај ќе дадете правно образложение зошто барате смена на првиот човек на јавното обвинителство. Затвори вратата. За жал, имавме едно образложение од 5-6 минути, кое што вака на половина страничка може да го собере во вашето експозе и во кое што образложение, да не речам половина од времето, потрошивте на протоколарни забо...